Добро вечер, почитувани гледачи. Добро дојдовте во емисијата Каде оди Македонија. Светот денес, ако ги гледаме севкупните состојби, политичко-воени настани кои што се збиднуваат во светот, можеме слободно да констатираме како да се повторува она стара хегеловска вистина, дека историјата се повторува. Еднаш се јавува како настан, вториот пат се јавува како фарса. Сето тоа може да се потврди од најновите збиднувања во она што се случува денес во Украина. Како да распламсува фашизмот, нацизмот и новите империјални желби на веќе добро познатите стари играчи. Оние доминантни, големи мокни сили, кои се убедуваат светот да го кројат согласно своите национални интереси. Но, ќе ја вратам наназад, 50-60 години, токму од оние големи умови кои често ги спомнуваме, тоа се Бертранд Расел и Ерих Фром. Бертранд Расел пред повеќе од 60 години би рекол, забележал дека еден ден со државите ќе владеат транснационалните корпорации и тие ќе ја кројат и националната и глобалната политичко-воена состојба. Дали ние денес го живееме тоа време, очигледно дека е излишно прашање, очигледно дека тие големи транснационални компании се тие мокни сили кои што на некој начин ги држат во заложништво сите оние политички структури и гарнитури и кои играат согласно интересите на овие големи транснационални компании. Впрочем, и тоа не е ништо ново од Бертранд Расел, ако се знае дека и еден Наполеон забележал дека клучната мок не се наоѓа кај политичарите и кај тие така наречени лидери, туку дека битната и клучна улога ја имаат банкарите. Поврзано со ова што го кажал Расел, доаѓаме повторно на исто. Оно што го забележал Ерих Фром е токму тоа, дека луѓето за 50 години ќе живеат еден систем кој што тој го нарекува фашизам со насмеано лице. Дали денес ние го живееме токму тој фашизам со насмеано лице во најава, или пак веќе длабоко сме навлезени во него, прашање за дискусија и прашање на кое што ќе се нудат одговори во зависност од кој агол ги согледувате состојбите. Но без оглед на севкупните сценарија кои што се во игра и се создаваат едни вакви неофашистички ветришта, едни вакви неолиберални, империјални желби и аспирации, во секој случај останува едно. Тоа е умот на граѓаните во било која држава, во било која земја. Не може ниту едно сценарио да биде толку мокно за да ви ја растори собствената држава, за да ви го растори собственото општество и да ви ги растори пријателствата кои што сте ги граделе во текот на вашиот живот. Едноставно е јасно дека човекот кој што живее во една држава може да дозволи разбивање на собствената држава и на собственото општество само под еден услов. Ако однатре постои добро плодно тло, односно ако влеземе во сценаријата кои што се пласираат. За жал така се случи и во Украина и гледаме како се појавуваат сите тие фашистички, нацистички орди кои што на некој начин, од кои што на некој начин страда обичниот човек. Како е денес во Македонија? Минатата емисија говоревме дека и овде се обидуваат некои да ги започнат тие неофашистички ветришта, заговараат меѓусебни пресметки, не делат на пријатели и на непријатели, на патриоти и на непатриоти. Токму затоа, почитувани граѓани, и целта е нова политичка емисија. Македонците, генерално овде кои и македонското население, не смее да дозволи да се поведува по ниту едно сценарио од така наречените големи умови кои што се обидуваат да ви наметнат некаква си идеја или идеологија која што вие ќе ја живеете. Напротив, човекот е тука за да го живее собствениот живот, а сите идеи и идеологии треба да бидат подредени токму на афирмација на човечкиот живот и на човекот. Јас се надевам дека во Македонија ќе преовлада токму разумот на граѓаните, ќе преовлада токму умот на македонскиот граѓанин и дека ваквите случаеви
на најава на неофашизам и на меѓусебни граѓански пресметки ќе останат изолирани случаи и едноставно ќе ги трнеме на маргините од обшественото и политичко збиднување. Вечерва ќе говориме за севкупните состојби во Македонија, во регионот и во светот, што е тоа што и престои на Македонија, како од натрешно политичките состојби, така и од оние со политички и воени состојби кои што се случуваат во регионот и во светот и на некој начин може да имаат рефлексија во македонското општество. Вечер ви имате извонреден гостин токму да продискутира од свој агол за сите овие состојби, а верувам дека вие ќе се сложите со повеќето од неговите анализи, бидејќи е мошне познат како човек кој што знае низ призмата на разумот и призмата на интелектуалниот ум да изврши една перцепција, анализа на севкупните состојби, без при тоа да биде заробеник на некоја си идеја од која ќе ги гради своите ставови. Вечерва, ваш соговорник ќе биде Исмет Рамадани, познато политичко лице од македонскиот политички свет, денес во улога на политички аналитичар. Господин Рамадани, добро вечер и добро дојдовте во студиото на АТВ Телевизија. Добро вечер, добро ве најдовме. Ајде веднаш на почетокот да подискутираме прво за Македонија, па потоа ќе дискутираме и за сите овие светски збиднувања. Македонија имаше политички избори и најнапред ваша оценка и ваша анализа како поминаа тие политички избори, беа ли фер, демократски или пак беа само добро организирани, и на крајот на криштата се говори дека овде во Македонија всушност имало избори кои во една крајна инстанца покажуваат мокта на една политичка гарнитура која што може ни својот политичко финансиски менеджмент така добро да ги искрира состојбите и секогаш да победува. Па ведно ваше размислување. Па добро, обично ова веќе фразеологија, фер, демократски, мирни избори се повторува при секој циклус на избори, дали се тоа парламентарни, локални, председателски, со години. Но едно што јас би го кажала, тоа се го кажали пред наблюдувачите кои доаѓаат од надвор и ги следат нашите избори, дека тие треба да се откажат од перцепцијата дека ако во Република Македонија има мирни избори, значи нема пукања, нема убиства, нема инциденти, кршење на кути, и после да биде заклучокот дека мирни беа изборите без поголем значај во тоа што во сиот тој процес при подготвување на изборите, кампањата, се до денот на изборите. Иако рака на срце овој пат беа следени од почеток, затоа што имаше еден човек од ОПСЕ ОДИР, господинот Герт Аренс, кој е добар познавач на приликите во Република Македонија, затоа што тој беше тука и во 90-тите години, и мислам дека добро ги познава и актерите во политиката и состојбите во политиката во Република Македонија, па вклучувајќи тука и изборите. И на крајот треба да се заклучи дека ако завршат изборите и се создава ситуација кога една опозиција, односно главната опозиција Социјалдемократскиот сојуз и другите партии кои беа во таа коалиција како опозиција, се доведува во ситуација да ги остават мандатите, односно да не ги прифаќат мандатите, со образложение, односно со нивните анализи дека сепак немаше фери демократски избори,
Тоа значи дека имаме ситуација кога изборите завршија со непризнавање на резултатите од една главна партија, како што е Социјалдемократскиот сојуз, како опозиција. Со тоа значи не се признават институциите кои ќе се конституираат во овој случај и парламентот, не се признава институцијата председател на државата. Од друга страна имаме друга партија, најголемата во албанскиот блок, победничка партија ДУИ, Демократската унија, која исто така го спори легитимитетот на председателот на државата. И партијата на Руфи Османи веќе од вчера исто така слушаме дека се откажуваат од мандатот. И на крајот ќе мораш без многу знаење да заклучиш дека сепак не е добро. Дури тоа и го приметувам дека и во ВМРО ДПМН е без разлика на нивните изјави кои сакат сепак во кондиција да ги одржат состојбите во Република Македонија со ја нема таа еуфорија. Затоа што знаеме што значи да се добива 61 пратеник. Исто така и во ДУИ истото се приметува, затоа што и двете победнички партии знаат дека многу тешко ќе им биде и да составуваат владина коалиција и да функционираат во парламент кој нема да има опозиција. И тие знаат, затоа што ние сме во процес на евроатлантски интеграции, знаат дека со парламент без опозиција тешко е да се претендира понатаму во тие интеграции, да бидеме членка на Европска унија и на НАТО. И тоа е голем хендикеп и во ситуација кога две партии победуваат апсолутно во Република Македонија, како што се ВМРО, ДПМН и ДУИ. Најверојатно вие ќе поставувате прашање, па како дојдоа до вакви резултати? Кој беше мотивот? И тука има одговор, но како и да е... Вака, да ги погледаме, работите малку под лавински, господин Афтаренс, тој кажа, не постои одвоеност помеѓу државата и партијата. Лоша квалификација. Гледано, многу лоша, но едноставно како да не најде на соодветен одек. Што кажува Арес? Во суштина кажува дека некој ги суспендирал институциите на системот. Тоа е клучната порака. Да. Кога една држава, во една држава се дозволило одредена политичка групација, политички субјект да ги суспендира институциите на системот и да ги приватизира, тоа е пораката, тешко дека ќе продолжат евроатлантските интеграции. Е, сега, тоаѓаме до она што значи опозиција. Опозицијата, велиме, не ги прифаќа мандатите и на тој начин, едноставно, не дека ги суспендира институциите на системот, тие веќе се суспендирани, едноставно не ги признава овие партиски институции. Да, да. И сега, кој е пораката генерално и до македонските граѓани? Ако сме малку паметни, ако гледаме што кажува Аренс, што кажува опозицијата и другите паметни аналитичари, што треба ние да правиме во држава кога се суспендирани институциите на система? Па, тука е проблемот, затоа што во Република Македонија, за жал, ние ги гледаме работите од интерес, каде што партискиот интерес доминира. Да почнеме од тоа што вие го кажавте, мислам дека добро тоа го потенциравте, дека ако една партија присвојува се во државата, значи државни органи, институции, апсолутна власт, председател на држава, влада, локална самоуправа,
И сето тоа после го става во функција на партијата. И се што е институција државна е во исто време партија, односно е синоним е партијата. Тогаш не оставаш простор за други политички партии во опозиција, за да бидат и тие дел од институциите, без разлика што се опозиција, затоа што демократијата ја сочинува токму позицијата, опозицијата, цивилниот сектор и интелектуалците, медиумите, и да ни ги броиме и други институции. И ако сите тие не наоѓат простор за да можат и тие да функционираат нормално, затоа што понекогаш е нормално е да бидеш во опозиција, меѓутоа треба да се остави простор нормално да функционира и опозицијата, без притисоци, без уцени, без затварање на можност за и тие да ги истакнуваат, односно да ги промовираат нивните програми, нивните идеи институционално. И во една таква ситуација, нормално дека амбиентот, политичкиот амбиент е тензичен. И во еден политички амбиент тензичен, тогаш доаѓа во од време на време и доаѓаат ситуации кои се ирационални. Надвор од логиката, ненормалното веќе се провејува како нормално, и сето тоа создава ситуации каде што главниот заклучок, односно да, заклучокот ќе биде дека состојбите не ни се добри и не оставаме простор за развој на една демократија која ќе биде и институционална. Јас не велам дека ние не сме слободни, еве се изразуваме, наши мислења даваме, низ нашите изјави, низ нашите колумни, низ нашите анализи, меѓутоа, ако немаш демократски институции, тогаш веќе сето тоа е не е таа вистинска демократија и вистинска демократска држава. Состојбата е таква каква што е. Што понатаму влегува во Македонија во некоја политичка криза од која што тешко ќе излезе, или пак она што нас паметните ни се чини како криза, во суштина генерално се поима дека е тоа нормална состојба на Македонија да функционира во криза и никому ништо ќе се продолжи вака како што беше и досега. Без опозиција, без опозиција. Знаете како ги слушаме, ги гледаме, значи изјавите кои доаѓаат од страна на експонентите, од тие што ја освоија власта, односно победија на овие избори, тие понекогаш, иако во лицето им се чита дека знаат дека вака нема да оди лесно. Мислам дека не се луѓето толку неуки или не знаат што значи демократија и што значи евроатлантски интеграции и што значи да реферираш пред другите таму во Брисел или во Вашингтон за да можеш ти да ја воведеш, односно да одиш напред во тие интеграции. Каде ми е поентата? Поентата е дека ако еве се не е предпоставка, веќе е сигурно дека ќе се конституира некаков парламент, ќе се формира некаква влада. Меѓутоа во таа влада од две главни политички партии, кои рака на срце низ кампањата
едните према другите не беа како што треба во однос на состојбите и политички, и економски, и меѓуетнички. И со сите тие препукувања низ кампањата, веќе и во оваа ситуација кога се подготвуваат за разговори, преговори, за сочинување на владата, веќе се гледа дека не е некоја пријателска коалиција, некоја вистинска коалиција, со многу резерви влегуваат и во тие разговори за составување на едната влада. Самиот факт, мислам дека работните групи, односно представниците кои ќе разговараат за составување на владата. Ако од друга страна, од ВМРО, ДПМН имаш на тие разговори прв тие шефот на ДБК, министерка за внатрешни работи, мислам дека многу ни е јасно дека тие разговори повеќе ќе за основа за формирање на таа коалиција ќе имат во како аргументи, односно како платформа, меѓутоа која ќе се базира повеќе на уцени. Значи, уцената ќе биде од двете страни сега и низ тие разговори со уценување на партнери кои веќе колку години се заедно, 2008 и наваму, и немат нешто природно во тоа нивно сближување низ години, имаме ситуација која јас ја повторувам неколку пати. Ако од другата страна имаш еден лидер, Никола Груевски, кој во сите анкети, тоа е реалноста, ние така, да. Реалноста дека над 93-4% некаде албанците не го прифаќат. Мислам, не го прифаќат како човек и ставови. Да, неговите политички ставови. Да, политички така. Ставови. Од друга не кореспондираат со волјата на албанците. Од другата страна, Али Амети, македонците, без разлика што можеш да чуеш некаде дека е умерен, сепак поумерен во неговите настапи, меѓутоа, самиот факт, неговиот бекграунд, неговото минато, начинот како е дојден, како председател на партија и учествува во политичкиот процес, македонците на 90% исто така не му веруваат. И ти кога имаш коалиција на двајца главни лидери кои едните и другите со толка висок процент недоверба, и на крајот ќе заклучиш дека имаш неприродна коалиција. Ако одиме во тоа што значи собрание, парламент, еве се зборува дека може да функционира парламентот и без тие 34-5 мандати кои ги добија СДС и партијата на Руфи Османи, може да функционира. Меѓутоа, функционирањето и перцепцијата од надвор, од надвор од парламентот, од обичните граѓани, кои сепак не се сите со политички убедувања на едната или другата така. Партија на власт, и посебно перцепцијата од надвор, едно нека ни биде јасно, мислам, треба тоа да го знаат и тие што ја водат државата. Барем тие треба да го знаат, ако веќе се фала дека сме имале стотици средби со експоненти, односно функционери, председатели, премиери, министри на демократските држави, европските. Демократска Европа, во едно сум сигурен и од моето искуство,
затоа што мислам дека сум компетентен, затоа што бе 12 години во Интерпарламентарната унија како пратеник, ја имав таа среќа, и знам како функционираат и парламентите, и диктатурите ни светот, од, што би се рекло, да не биде нескромно, од Манила до Сантјаго де Чиле, сум поминал и Вашингтон, и сите европски земји, и знам како функционираат државите, парламентите. Во едно сум сигурен и знам. Парламент без опозиција во демократска Европа нема што да бара. Едино, ако веќе има опција да се откажат од евроатлантските интеграции, тој парламент може да функционира. Но, ако и понатаму продолжуваш, и која е ситуацијата? Знам јас, па овие што ја своја власта ќе очекува дека сега ќе дојде притисокот кај опозицијата од надбор, значи пак ќе притискат. Меѓутоа, тој притисок еднаш веќе беше после 24 декември, нели, тука опозицијата да се покаже порафинирана и во интерес на државата прифати се врати во парламентот. Меѓутоа, се враќа во парламентот, се постигнува еден договор, договор напишан во една хартија која беше квалификувана, знаете, што дури така, да? Е булгарно да го кажам тоа. И сега, пак имаме една ситуација, најверојатно сега која ќе дојде, да речеме предпоставка, Фюле, комесарот, да речеме, за проширување, и која ќе дојде пак во една ситуација, притисокот, мислам дека и тој нема да има лице да дојде пак во просториите на Социјалдемократскиот сојуз и да го повтори притисокот, пак вратете се во парламентот. Значи, тој е човек што сигурно ја разбира политиката, човек со искуство во политиката, и на крајот, без да му објасни што се случува, тој знае дека сепак нешто е сериозно во државата која не, што не чини, затоа што имаме повторување на ситуации и од принцип. Јас понекогаш дури не сакам да бидам сфатен дека јас сум, еве, во моите квалификации, моите анализи, дека сум против ВМРО, ДПМНЕ, ДУИ или некоја. Јас немам партиски стеги. Јас сум заситен од партиското. Јас имав една партија која се уште мислам беше дека беше една од најдобрите партии, Партијата за демократски просперитет. И сега ги гледам работите под позиција, мислам, принципијално. Што е принципијално? Принципијално е дека во овие балкански земји секоја власт расипува, ама власта во балканските земји расипува екстремно. Екстремно повеќе, значи. И ако имаме таква ситуација, тогаш во принцип не бев, еве, јавно кажувам, мислам, без тоа сум го кажал неколку пати, мислев дека барем на овие избори граѓаните во Република Македонија во интерес на државата, и што е нивен интерес на крајот, на краиштата, би се одлучиле председателот на државата да биде избран од редовите на опозицијата, и што би се рекло, имаше екселент кандидат, одличен кандидат, да, кој само по себе дури ги задоволуваше и ја задоволуваше и таа кажана и повторена неколку пати идеја консензуален. Так. Ајде да речеме дека во право бил Али Амети што барал консензуален, и за негова среќа и за среќа на граѓаните се појави кандидат од како само по себе, како консензуален. Значи, го прифатија
беше прифатен од сите поаѓајќи од етникуми, од граѓаните, и а во исто време кога би имале председател од опозицијата, се знаеше, анкетите ни кажува дека ВМРО ДПМН ќе биде победничка партија со ДУИ заедно, и барем таа власт која трае 8 години и веќе по некој редослед уште 4, тоа значи 12, ако се одбиваат работите нормално, што се сомневам, тогаш барем таа екзекутивната власт, водена од премиерот, ќе беше од време на време амортизирана, која ќе заулави. Понекогаш, знаеш, властата те носи и ја губиш перцепцијата за реалност. Имаш еден председател од опозицијата, фала Богу, доста паметен и човек, компетентен за таа функција, и тогаш ќе имавме една порелаксирана ситуација, а ќе имавме и човек кој ќе можеше од време на време да ги седне лидерите на главните партии за договор, еве, за компромис за името, за евроатланските интеграции, за меѓуетничките односи, за ситуации кои понекогаш неочекувани, значи ги имаме во државата, но не се случи тоа, и тоа што не се случи, мене не ме радува апсолутната власт и власта која трае премногу во Република долго, а во балканските земји е премногу долго, ако над 8 години владе една гарнитура или и остава тешки кризи после. Затоа што се спреплетуваат разни интереси, криминални структури, и кога криминалните структури се внатре во институциите, внатре во власта, тогаш се многу опасни. Дури се опасни и за првиот човек во политиката, дали е тоа председател, дали е тоа премиер, или дали е тоа партиски лидер. Так. Можеме ли да анализираме на ваква состојба дека сепак се работи за една добро смислена политичка игра на оној двоец Груевски и Ахмети? Од следниве причини. Евроатлантските интеграции се блокирани токму поради спорот со грците околу името. Членка на НАТО Македонија може да стане, се знае под кои услови оние што ги бара Грција, исто и со да добие кандидатски статус за членка во Европската Унија. Јасно е дека она што го заговараше цело време Али Ахмети, дека Македонија мора што побргу да влезе, и дека нели расположението кај албанците е во висок процент да се влезе што побргу во Европска Унија, за разлика од тоа кај македонците постои скептицизам во тој поглед, бидејќи нели токму поради тоа негирање на македонското име. И сега да постои една ваква игра. Се знае дека не постои до толку несериозен политичар дека ќе го смени името на државата само за да влезе во тие интеграции. Мислам и сметам дека тоа ни Али Ахмети нема да си го дозволи, дека сега прават една политичка игра со сите овие избори да ја суспендираат опозицијата, и ќе имаат 4 години да владеат супер, и одговорноста ќе ја сноси токму опозицијата, односно Социјалдемократскиот сојуз, дека се блокирани овие процеси токму поради внатрешните состојби, односно на главен обструктор ќе биде Социјалдемократскиот сојуз, и таа политичка игра е вака едноставно: Социјалдемократскиот сојуз екстремно да се маргинализира до степен да се распадне, дека е таа играта, да се јават во меѓувреме нови политички субјекти кои што ќе бидат сателити на ВМРО и на ДУИ, и на тој начин да обезбедат долгогодишно владење од 20-30 години. А во меѓувреме да видиме што ќе се случи со Европа, може и ќе се распадне.
Тоа е филозофијата, мислам, како хипотетичка предпоставка на една политичка игра на овој двоец. Дури и да имат на ум такви ситуации кои можат тие да ги контролират, да владеат и понатаму, и вината секогаш да ја лоцират некаде во некоја опозициона партија, па уште малку од владењето ќе почнат и граѓаните да ги вината и кај граѓаните за тоа што еве ние сме тие најдобрите, без нас не може Република Македонија, значи ние сме тие кои одлучуваме. А од друга страна, најверојатно нешто ќе функционира кај нив, како што функционираше до сега. Мислам да во најдобро ќе функционираат тие структури криминални кои се веќе внатре добро етаблирани со години во институциите, во државата. Но едно е сигурно дека секое владење има крај. И прашањето во Република Македонија која се поставува кај обичните граѓани и луѓето кои размислуваат малку повеќе, викат, да, ќе има крај, меѓутоа каков ќе биде крајот, кога ќе дојде крајот на едно вакво владење. Мислам дека сега имаме една ситуација која по мене крајот не е далеку, затоа што дури никаков потек, еве да ја исклучиме дури и уличната демократија на Социјалдемократскиот сојуз. Самиот факт дека ќе имаме парламент без опозиција. Фактот дека ќе се осоколат и двете партии кои се коалициони партнери. Затоа што, да речеме, Никола Груевски како председател на ВМРО ДПМН со 61 плюс 1, 62 пратеника, ќе се обидува таа моќ, кога нема со кого во институциите, со дуи да ја манифестира, а од друга страна, реакцијата исто така ќе дојде од ДУИ, кои еве со освоени 19 пратеници и како легитимни представници на албанците, нормално и кај нив веќе ќе растат апетитите. Во било кој основ ќе растат апетитите. И со такви апетити, дали се во прашање недовршени работи околу правата, јазикот, функциите, ингранирањето во институциите, во органите на државата, позиционирањето во самите институции. И тоа ќе биде една битка која ќе се води внатре во коалицијата и која коалиција ќе биде конфликтуозна, јас очекувам дека ќе биде конфликтуозна, и место во парламентот да имаме состојба каде што ќе се судруваат ставовите, сепак, во парламентот е нормално, како и во секој парламент со повеќе партиски. Сега во самата влада ќе имаме ситуации каде што ќе имаме конфликт. И во една таква ситуација, кога имаш конфликт во извршната власт, а конфликтот во извршната власт секогаш има инструменти кои може да ги користат и двете
и двете партии, поголеми партии, и тогаш тие продуцират многу поголема опасност во обичниот живот, односно кај обичните граѓани. Затоа што од време на време таму таа криза која ќе се појави, директно ќе се рефлектира во меѓуетничките односи. И ние ќе имаме ситуација која не може да се контролира, затоа што немаш плурален парламент, односно немаш до крај легитимен парламент за да може да ја контролира извршната власт во нивните постапки. И во една таква ситуација мислам дека ќе се продуцират и испреплетуваат кризи во разни димензии. И во тоа што се криза, то што е криза, политичка криза, меѓуетничка криза, економска криза, државата ќе има од надбор се гледа како држава во која нема нормално функционирање на државите, на институциите, нема етаблирање на демократски институции, кревка демократијата, нестабилноста. Така што сето тоа мислам дека што е уште полошо, ако веќе таа влада ќе се занимава цело време со внатрешните проблеми, еве, препукувајќи се секојдневно низ тие конференции за медиуми, едните денеска, утрите, другите утре. А што ако не таа целта? И во тоа, да, меѓутоа, ако им е целта тоа дека... Да парализираат Македонија, да успеат. Да забавуваат состојбите во евроатланските интеграции, тоа е многу лошо. И мислам дека еден европарламентарец или германски парламентарец пред 2-3 дена тоа го кажа, дека балканските лидери веројатно се мисли за земјите од Балкан кои аспирираат да бидат членки во Европска Унија, како да не сакат да бидат, затоа што се плашат од феноменот Санадер или се плашат од тоа дека ќе профункционира правната држава. А Бога ми, ако профункционира правната држава, не знам каде ќе им биде крајот на овие што владеат овие години, затоа што се гледа, што би се рекло од авион, дека криминалот цвета, корупцијата е исто така. И во една ваква ситуација. Да, тоа би било погубно за државата, но има, сами кажавте дека овде е битна партиската мок, државата е суспендирана, државата се користи само како средство. Токму затоа спомнавте дека има внатрешен конфликт во самата влада, меѓу коалиционите партнери, но дали треба да размислуваме дека тоа сепак ќе биде фингирани спорови, контролирани конфликти со цел да се парализира во институционалното делување на социјалдемократскиот сојуз, едноставно да се стеснува просторот за таа така наречена во наводници улична демократија. Создава тензи и едноставно социјалдемократскиот сојуз не може да ги остварува своите замислени цели за анимација на граѓаните. Па тоа е, верувате ми, некако од самиот себе се плашам да прогнозирам таков сценарија кој во таа улична демократија можат многу лесно да поминат во насилство. Иако насилството
ќе биде како средство за останување во власта или доаѓање на власт, тоа мислам дека се тоа е лошо сценарио и иако како што одат работите, можни се и такви сценарија. Која велам можни се, поаѓам од фактот дека такви сценарија имавме. И во комшилукот, и во подалечни држави, таква сценарија веќе имаме актуелно во Украина. Без разлика што е таа голема земја, 50 милиони и колку, меѓутоа, ако ја гледаме, го гледаме составот на населението, има многу сличности со ова Украина. Со Украина. И сега ако Република Македонија се земе како минијатура од тоа што е Украина, меѓутоа со сите атрибути и ситуации кои веќе може да бидат. Едино оптимизмот ми доаѓа дека сепак сме мала земја, обкружена со НАТО земји и земји кои веќе чекорат цврсто кон Европската Унија и најмногу што верувам во мудроста на народот, односно на граѓаните во Република Македонија. И таа мудрост се покажа низ историјата дека сепак нема да дозволат такво сценарио, односно таков конфликт. Па дури би рекол и овие кои ја водат државата и кои во момент ќе се отрезнат, затоа што предпоставувам дека сепак не се толку големи јунаци за да можат да направат такви ситуации со државата. Јас мислам дека во одредена ситуација добро е тие да бидат малку плашливци во однос на тоа што значи сценарио кој во Република Македонија ќе биде опасно сценарио. И во моментот мислам дека како процедура и како чекор во тие аспирации, ние во тие преговори, разговори што ги водиме со Европската Унија и на највисоко ниво, и со НАТО, мислам дека сме влезени во тие колосеци доста, така што дури би рекол и нивната инвестиција во Република Македонија во однос на демократијата, во однос на финансирање на проекти, веќе и Европската Унија, и ЕСАД, и НАТО тука во нас имат инвестиции кои сепак нема да дозволат сето тоа да им оди така, да помине така лесно и ние... Но нив им е се едно дали ќе биде Македонија ваква или онаква. Па добро, нивните администрации колку ни изгледат дека се троми и... Нефлексибилни? Големи. Мислам дека толку перфектно функционират што за секоја држава, зависно од тоа каков потенцијал има државата, тие имат делот од администрацијата, односно имат луѓе кои сепак можат да влијаат тука да не дојде до најлошото. Мислам дека кога тие ќе проценат со една, две, три изјави, може да ја сменат власта. Тие кои ќе посакат, односно кои ќе бидат заинтересирани, сите овие афери кои
криминални ги слушаме кои еве некои веќе беа обзнанени, ако се запатат тие да ги разобличат, односно да дојде до вистината која ќе го прифати, ќе прифатат и граѓаните, тогаш веќе мислам дека разврската ќе биде со тоа што тие што се виновни нормално ќе одговараат. Так. А другите што ги поддржуваат во моментот брзо ќе се повлечат, затоа што сепак ќе најдат други мокници што ќе поддржуваат. Ќе најдат други каде што ќе се престројуваат. Така. Ќе проговорим и за таа тој привид што се создава за наводна пасифизираност и ова пасивност на политичко делување токму на овие меѓународни актери на политиката кои што ги наметнуваат своите ставови и во сите држави каде што имаат своји интереси. Се мисли на Соединените Американски држави, на Европската Унија, што сами кажавте, не би дозволиле едно такво сценарио. Но ќе проговориме за тоа, ме интересира сега, бидејќи се тоа го изанализиравме, уште кој е просторот на делување сега на опозицијата со овие нивни одлуки? Како очекувате да делуваат и дали ќе воскреснат или едноставно ќе се маргинализираат до степен на баналност? Па, ние веќе сме сведоци дека машинеријата на власта веќе е многу активна за некаков раздор во редовите на опозицијата и веќе тоа се гледа. Меѓутоа, вакви ситуации ни се повторуваат и мислам дека во Социјалдемократскиот сојуз, односно во опозицијата, како да е научена ова лекција. Затоа што таа силна пропаганда веќе е прочитана. Така што верувам дека ќе се истрае во тоа. И толку треба да се истрае за да се анимираат тие што имат влијание кај нас. Најверојатно е САД, администрацијата нивна, па НАТО и Европската Унија. Со тоа што ако успеат, значи ако успеат нивната, ајде да речеме, приказка добро да ја кажуваат или раскажуваат уште еднаш пред емисарите, представниците кои ќе дојдат од центрите каде се одлучува, тогаш мислам дека има шанси да се променат работите. Затоа што од искуство ви велам, еден висок функционер кој стана во Соединените Американски држави, беше амбасадор тука, во една прилика при тие проштални средби која си одат и заминуваат од тука, обично се гледаме со нив и меѓу другото го рече ова, само поминаа веќе 3-4 години, рече дека е сега ќе ве оставиме малку сами. Затоа што направија неколку обида нешто да сменат, али со една софт дипломатија, за да можеме да ги читаме меѓу редовите, иако по тоа што знаеме, посебно американската амбасада не е, дипломатија е поддиректна од другите. И ние сега имаме ситуација која, јас мислам дека полека поминува тоа време на самостојност. На самостојност не оставија сами до сега. И мислам дека сега веќе увидува дека
во Република Македонија, за жал, нема одговорни политичари. Сами не можат, ќе мораме малку дел од нашата администрација и дипломатска да ја ангажираме малку повеќе и да се промени нешто и конечно да се пати тој курс на евроатлантски интеграции, се разбира со промените кои би дошле. Затоа што време е веќе и тие да ги детектирале, но сега да им даваат можност на проевропските лидери, проевропските структури политички, про НАТО структури, затоа што чувствувам од разговори, пошто од позиција на Евроатлантскиот совет имам доста контакти и како да почувствувам дека тие веќе покажуваат интерес дека ние им требаме таму. Затоа што едно проширување на НАТО со Република Македонија, предпоставка и Црна Гора, пораката ќе биде, тие, за нив е многу важна пораката. Преку Македонија и Црна Гора, пораката ќе оди многу понатаму, дека НАТО е тоа што е, со сите тие вредности, и веројатно тоа ќе го има. Не тоа што го прават за две мали земји, кои и двете 2,5 милиона се. Так. Меѓутоа, самата порака дека еве имаше проширување, затоа е неслучајно веќе се пуштени некои така плоскули или балони кои доаѓаат од Евроатлантскиот совет, односно Атлантскиот совет на САД, доаѓаат од сенатори, од други, пред неколку, нема ни месец дена, од екс, односно бившиот генерален секретар Лордот Робертсон. Така што или јас сакам така да ги гледам работите, или мислам дека има некои индикации кои наведуваат до тоа дека преку Македонија и Црна Гора пораката треба да стигне до Украина, Грузија и така натаму, кои и други, па и до Србија, затоа што таа веќе ги почна преговорите, нели? Ги почна преговорите со Европска Унија, така што тие целули, НАТО целули, односно атлантистите, веќе се појавуваат во Србија. Еве, нашата организација евроатлантска веќе соработува со евроатлантска организација која функционира во сред Белград. Што значи веќе полека тој прозападен дух дува и во Србија. Е, и во Србија. Така. Измине еден час, да направиме пауза, па ќе продолжиме. Почитувани гледачи, кратка пауза од 5 минути и продолжуваме. Ресторан Гламур, најдоброто место за вашата свадба. Музика, акција, конфети и се што добро свети. Пали гаси, качени на маси. Ако е свадба, нека е на Првомајска, во ресторан Гламур. Најди си партнер. Закажи и резервирај на 078-30-50-43. Спроти цементарница Усије. Ресторан Гламур. Инженеринг Трейд Скопје, изработка и монтажа на лимови, олуци и покривање на секаков вид објекти со поцинкуван, пластифициран, алуминиумски и бакарен лим. И сето тоа на рати без камата. Кога избирате пријател за покрив над вашата глава, изберете го вистинскиот. Инженеринг Трейд Скопје. Телефони 2728860 и 2728745.
комплетно декорирање во внатрешноста на вашиот дом или делоен објект, вкрадете гипсани декорации, лајстни, розети, столбови, конзоли, рамки и други апликациони и замки. Сите ваши желби, преточени во гипс, претворете ги во стварност. За сите оние кои нема две леви раце, даваме инструкции за монтирање. Колку повеќе гипс во вашиот дом, толку повеќе здравје. Крафт не само што гипсира, крафт и релаксира. За среќата во вашиот дом не морате во Париз и Виена. За неа со крафт најсретна ќе биде ваша жена. Замисли 3 во 1. Телефонија, телевизија и интернет со 50% попуст за првите 4 месеци. Замисли премиум пакет со 130 канали, од кои 14 HD, бесплатен К-модул, неограничен интернет до 100 мегабити во секунда и фиксна телефонија со вклучени 600 бесплатни минути кон сите фиксни оператори. Замисли. И сега се е близу. Автосервис Крос ви нуди професионално лакирање, пеглање, полирање, локално бојадисување на флеки, бојадисување на вашиот автомобил во комора со гласурит собствени бои, каролинер за излекување. Автосервис Крос ви нуди проценка на лице место на помали штети, можност на платење со сите платежни картички, локација помеѓу Битпазар и Континентал. Телефон 3298-966 и 070-316-705. Крос. Дички, да не ви треба интернет? Знам, ве збунува малце таа новата технологија и сите акроними шо одат со неа. Те ADSL, па VDSL, па гигабити, мегабайти, кабел, оптика, фајбер, ваймакс, вајфај, 4G, 3G, 2.5G, стоп, стоп и стоп. Во суштина е многу едноставно. Вам ви треба интернет за гледање филмови и музика. Да си поразговарате со пријателите и роднините бесплатно, да си поиграте некоја игра онлайн и да работите од дома како да сте во канцеларија. Кратко и јасно, едноставно речено, ви треба брз, стабилен и постојано брз и стабилен интернет. Вам ви треба телекабел. Кабел си е кабел. M Design. Елеганција за вашиот дом. Проект раководен од дизајн до реализација. Вредност која трае. Изработка по мерка и желба. Комоди, клуб маси, вградени плакари, кујни, детски соби. Телефон 614230 и 078-407-431. Елеганција за вашиот дом. Вредност која трае. M Design. Тони гледачи, продолжуваме. Телефоните се отворени, повелете со ваши сугестии, со ваши прашања. Ние во меѓувреме ќе продолжиме да дискутираме таму каде што застанавме. Господин Рамадан, и рековте дека живеевме еден период на самостојно делување на македонските политичари, дека ова американската администрација и европската на некој начин оставија да го видат умот на македонските политичари. Тоа се надоврзува вака. Дали за сето ова што реков дека постои привид за наводната пасивизираност на
овие администрации дека во суштина само делуваат во сенка, гледајќи ги актуелните настани и дека нивното сценарие во тој контекст би било на некој начин едно целосно декодирање на политичките цели и идеи на актуелните политички актери кои што ја се носители на власта во Македонија, да се избламираат до крај и на тој начин дека во оваа игра Социјалдемократскиот сојуз има тесна спрега со овие администрации и тука го поврзувам со сите овие коруптивни и криминални афери кои што произлегува дека едноставно една партија која подолго време е на маргините од политичкото делување, тешко дека ќе може самостојно да дојде до такви материјали и дека е тоа во соработка со овие администрации. Па, ваше размислување во тој поглед? Помислам дека полека веќе се детектира начинот и кој е најлесниот пат, односно која е најлесната методологија кој може да се, со која може да се успее да се развластува некоја криминална коруптивна структура. Затоа што ако борбата се води врз основа на идеологија, тоа е многу потешко. Затоа што идеологијата врзува сега и млади луѓе, веќе се создават млади националисти, па елементи так на фашизам имаме. Сето ова што ни се случуваат како инциденти. И ако врз основа на тоа се води некоја активност и од надвор, за да немаме лидери кои се националисти, односно лидери кои се уште профитираат врз основа на некоја наводна идеологија, патриотска, националистичка, и другите ги оквалификуваат сите како непатриоти, односно... Така, се до тоа служи како параван. Да, и тука малку ќе биде полесно. Меѓутоа, ако се оди на тоа дека постојат криминални дејанија во самата власт, не само во владата, во и во другите институции. И ако борбата против криминалот добива замав со тоа што се вклучуваат и експерти од надвор, и аферите се тука, мислам дека само тие афери, ако влегуваат во процедура судска, со предпоставка дека во самото судство некое влијание ќе дојде, затоа што тие ќе имат можности тука да се од надвор да се мешат, затоа што веќе имат инвестирано во тоа ние да добиеме што по квалитетно судство. И ако доаѓа до заклучок дека тоа квалитетно судство никако не се создава со сите наши интервенции од надвор, со сите наши извештаи за препораката за прием на Република Македонија во Европската Унија, и сето тоа, ако мислам дека ако се издејствува во тоа поле, се покажа во некои балкански земји кои претендираат да бидат членки на НАТО и во Европска Унија, дека кога малку посилно се удира по тоа што значи криминал организиран, тука паѓаат големи фигури политички, личности. И во Република Македонија една или две фигури големи кои креираат на еден начин политика каква таква не е, тогаш мислам дека дури мотивацијата кај граѓаните за промени расте со голема прогресија,
Затоа што, знаеш, обичниот граѓанин, за да го убедиш дека тој што не води или тој што ја има власта е криминалец, кога ќе има доказ или судски процес, тогаш мислам дека тогаш ќе биде многу по свойствен и многу по поголем ентузијаст за некоја промена, односно доаѓање на гарнитура на луѓе кои не се врзани со криминалот. Овие се предпоставки, се разбира, ние не можеме да прејудицираме, меѓутоа аферите веќе постојат. Мислам дека и врапчињата знаат дека криминал има во Република Македонија, во институциите, само што треба една поддршка која најверојатно доаѓа, полека, али сигурно доаѓа, и тогаш нека му ја мислат тие кои веќе владеат со годините со тоа што врз грбот на обичниот граѓанин граделе и кариера, и богатство, и моќ. А тоа мислам дека полека али сигурно ќе се случува во Република Македонија, како што ги имаме примерите во Словенија, во Хрватска, затоа што по некоја логика после Словенија и Хрватска главни претенденти требаше да бидеме ние во тоа што значи преговори со Европска Унија и членка на НАТО. Бидете на линија. Добро вечер. Тада, еве, тука од режија одма се активни. Повелете, господин Угриновски. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Голема почет за гостинот. Сакам да му честитам на многу смелото и категорично тврдење дека власта е криминогена, криминална и корупцивна. И дека и врапчињата знаат дека има криминал и криминалци. Спосочи може би една, две, три големи, крупни риби фигури. Е, сега се поставува прашање како врапчињата знаат, а народот тоа да не го знае. Значи една изјава која што вие вака би требало малку да елаборирате. Значи народот не е ни врапче. Тоа е првото прашање. Второто, во текстот, и како гостин сте представени како потпредседател на Евроатлантски совет. Тоа ми било добро да ми објасните кој го бира Евроатлантскиот совет, најверојатно владата, не знам кој. И сега, зошто се мешаат баби и жаби, а тоа не е случајно, зошто се меша ЕУ со НАТО, а сега да се преку мала врата протне НАТО низ евроатлантскиот термин. За мене тоа се две одвоени позиции, два одвоени процеса и две одвоени постапки и преговори. Имате граѓани кои се согласуваат со ЕУ преговорите и постапките, ЕУ стандардите. Меѓутоа, вие сакате сега да ни протнете и Атланска, тоа значи НАТО, поврзано со структура, за кој што се сомневам дека мислите и вие, дека постои толку голем процент на граѓани кои се согласни да влезат во НАТО, затоа што ние од НАТО имаме, не сме наивни, не сме врапчиња, што знаеме дека НАТО е светски джандар, агресор, незаконски има направено многу действија, да споменеме Србија, бомбардирањето и други, и така натаму. И сега, ако се одворат тие два процеса, ќе добиете фрапантни податоци. Ако вие лично, а се нарекувате аналитичар,
Тие патоци не ги знаете или свесно не смеете да ги кажете. Јас себе ја отворно ви кажам дека е огромен процентот на луѓе што сака да се движи процесот на преговори со ЕУ, стандарти и така натаму, перспективи на Македонија, а огромен процент кој што не се согласува со НАТО. Значи, тоа би, ако имате време, замолил да го елаборирате. А од друга страна, не заборавете дека де факто НАТО е во Македонија. Вие најверојатно и знаете дека колку генерали има во генералштабот или во МВРТ или во сите други структури НАТО, кој го контролира воздушниот и користи бесплатно воздушниот простор на РМ, НАТО, кој го користи Криволак, кој користи аеродромот Петровец, кој користи други инсталации и објекти во Македонија. Значи, тоа е де факто, како да кажам, под наводници, окупација на НАТО на Македонија. Значи, они се веќе присутни. Само сега, ние во време сакаме да го ведеме народот дека ете неминовно е НАТО вклучувањето. Што јас ви тврдам на еден референдум дека тоа ќе падне. И последното, третото прашање, споредбата Украина-Македонија со некои евентуални улични или други протести и немири во Македонија, не ви држи, бидејќи во Украина е јасно дека се работи за надворешно влијание, напади и на ЦИА, и на профашистички, и ултрадесни и така натаму, и целите и сите действија се од друга природа и не може да се поврзат со евентуалните процеси кај нас, ако би настанале со бойкотот на опозицијата, со револтот на граѓаните и така натаму. Извинете ако бев долго. Нема проблем, добро. Благодарам за јавувањето. Поздрав. Му благодарам и јас на господинот Огриновски. Знам, имам почит за неговите политички убедувања. Да го слушнеме и гледаш, па ќе одговориме ако може. Добро, може, може. Добре вечер. Добре вечер. Повелете во програма сте. Го поздравувам гостинот. Благодарам. Благодарам. Он уште 92 година беше пратеник на ПДВ. Да. Тогаш уставот кој се донесуваше, они не учествуваа. Сега дури не го признава председателот Ѓорги Иванов. Тоа е право. А ја мислам дека у септември пак ќе има избори. Дека господинот Шиле ќе дојде, ќе реши таа работа. Дека не може сега Гуевски и Ахмети Иванов да го признаваат. Иванов не може да го кажа, не ли го оде пиздава, ако го пека да утвърги Иванов. Добро, добро. Е, и друго, ја го прашам господина Драбазани, најдобрата демократија в тоа време беше, кога беше Вилче Георгиевски, 98 до 2002 година. Добро. Добро, добро, добро. Е. Добро. Чао. Поздрав. Поздрав. Е, за него најдобра демократија било тогаш 98 во времето на Липчо. Па поведете господин Рамадани. Па добро, во однос на првото прашање на господинот Угриновски за криминалните структури, мислам дека тоа што го читаме и го гледаме секојдневно аферите, што се, кога ќе се процесуираат, тај веројатно ќе добијат некаков епилог. Тоа е судски процес и јас не би сакал да навлегувам во имиња за тоа што мислам дека не е добро, а мислам дека компетентните органи кои треба да го водат сето тоа, само сум за тоа, за да се подпомогнат. Очекувате завршница на овие... Од надбор, затоа што
рековме, ако власта ги контролира институциите, па во овој случај и судството, тогаш се разбира дека ако е владин функционер во криминално действување, односно во некој криминалитет, тогаш обично тешко се процесуираат, односно тешко завршува тие процедури. Евроатланскиот совет, да му објаснам само на господинот Угриновски, е невладина организација, формирана 97-ма, од ентузијасти атлантисти, после од кога се постигна консензус помеѓу политичките партии, меѓуетнички и меѓупартиски консензус дека Република Македонија треба да води политика кон тоа што значи зачленување во НАТО и сето тоа што се направи низ тие години. Ние, ако имате трпение, бидете на линија. Дали се слушаме? Да. Бидете на линија. Евроатлански се вика затоа што ние го покриваме цивилниот дел и седиштето на Евроатланскиот совет, Евроатланскиот совет како АТА, тоа е светска организација со седиште во Брисел и го покриваме дипломатскиот дел, цивилниот дел на НАТО, односно политичкиот дел, а тоа значи дека критериумите политички на НАТО и на Европската Унија, тие критериуми во однос на демократијата, тие вредности се комплементарни. И затоа што се комплементарни, и името ни доаѓа како комплементарно Евроатлански совет. Во тој контекст. Затоа што во тој контекст, а ние стремиме кон двете организации, мислам, так. И кон НАТО, и кон Европската Унија, така што ги афирмираме тие вредности. Ке продолжиме само да слушаме гледачката, ако може. Добро вечер. Добро вечер, благодарам. Постара гарнитура, не во години постара, не во политичари, и билјали, некои се пеада, на интелектуалци, за мене нема забелешка. Вака сега, рековме, па вчера имаше анкета, дадена по медиумите, дека најкорумпирани во 36 градове, правени најкорумпирани политичари, втори суди и царинарици. Дали е тоа владата на Македонија? Таја е. Значи, чим си корумпиран, тука е криминалот. Корупцијата не е далеко од криминалот, исто е корумпиран или криминалец е исто. За мене е исто. Значи, тоа е факт и никого не удира у глава. Ако добиваш избори и добиваш на националистички набој, луѓето лесно се палат, ако овие млади бе адреналинот им расте, они не гледат криминал. Не гледат убици, а не криминал. Значи, нека е националиста и нека е убица. Они пак ќе го веричат. Значи, тука сме различни, затоа криминалот не може да го да дојде на прво место дека тоа е нешто најлошо, вишки националистот нешто не, национализмот не е нешто најпозитивно. Фактички, грешки со национализмот му допринесе на дуј да има толку пратеници. Фактички, едни кон други се помогна во висината на пратениците. Бидејќи со други да се ојача. А они пак ќе си прават влада. Значи, го уништуваат и си роварат со криминал. И тоа е многу јасно дека има криминал. И сами си кажувате, големо чудо ви е крадат, ама градат. Значи, ово е убица, е еден убил, ама ово е серијски убица. Убица е убица. И мислам, тука се разидуваме. А луѓето, масата, а мислам дека најмногу влијат за такво мислење на масата, тоа се медиумите. Па никој не може да ми докаже. Кога син вчера најде медиум, Јанко вика вака, на 123-то место сме биле на медиумите, затоа што тоа била таа сорозистичка, била таа анкетна листа, и биле криви 24 вести и Телма, затоа што другите телевизии не може лоди центар да бидат манипулирани. Па тоа е ненормално, мислам, стварно не можам. Кога го слушам, вака ми се крева. Добро, ако е проруска, тогаш зашто амбасадата овде во
Македонија американска на Соединените американски држави направија спот 1, 2, 3. Да, па он го пушти. Изгледа ги подржуваат русите овие амбасадари. Да, да, другите, па биле не можеле да бидат координитари, бидејќи не бил ни Латас крив ни никој. А самиот германскиот наблюдувач, мислам е германец, знаеште како рече на тоа интервју, фактичко опозицијата играла фудбал на угорница. Толку имала можност. Да. Значи, фудбал на угорница, кај ќе оди топката надолу? Па ти не да играш да сум те пастарчајки нагоре. Така, добро. Самиот, и сега, а нашата радиодифузија што ја плаќаме сите, сега тој вика председател на КЕПРАЙ контраизвештај, бидејќи овој извештај на ОПСЕ бил приврзан, мислам како да е под влијание на СДС, на опозицијата. Не бил како реален. Па стварно сме далеко од думот, више не можам, ма не ми се живеја виш оваа држава, што мислам дека сме сите ненормални, сите сме, ова, се со национализам, со набој, а ние умираме за јадење. Никој не спомнува дека сме мизерија, нели? Никој не спомнува, че се богатат, па зар не ги гледаме богаташи во околу? Ние сме слепи, не знам ја Ѓорчев до вчера, што имаш и Антонио Милошевски, и нека и од дујети е исто, без разлика, ја со сите зборам, ние сме исти народ, мислам, живееме жители на Македонија. А Угрински, ако не ке во НАТО, бидеќи оне си е, фала Богу, ја неговите идеали ги почитувам, он си е социализмот, го криви Америка, мисле, е распаднала Југословија, да не се враќаме назад на историјата, да гледаме напред. Мислам дека во 2008 отидовме ние во НАТО со предлог на името, така ли беше во Букурешт, што не го призна грците. И НАТО треба да отидеме. И не треба да чека веќе НАТО. А добра, што ќе прави? И само ги кривам албанците, ги кривам народот албански, што некој избра един и за мене до сега најквалитетен претставател на Македонија и секој сум различни сили. Јас сум из општина, кога бираш градоначал на општина од една партија, советот треба да биде од друга партија. Добро. Да биде коректор на градоначалникот. Добро. Па многу и поздрав. Поздрав, поздрав. Поздрав. Повелете. Одиме поред, мислам дека завршивме, ни остана само споредбата Украина-Македонија и ние кажавме дека нема некоја споредба која одговара и најверојатно нема да бидат ангажирани другите толку да направат во Република Македонија некоја ситуација која ќе биде толку турбулентна, затоа што однадбор упорно се работи и ние сме поминале долг пат кон тоа што значи зашленување во НАТО и во ЕУ. И проблемот е името, инаку денеска би го задржали и понатаму лидерството во балканските земји, но одолговлекувањето и користејќи го проблемот со името, мислам дека политичките лидери, владеачките структури тоа го искористија за нешто друго што ние бидете на линија. Па не знам. Да го слушнам. Како ќе добро, речем? Добро, добро. Добро вече. Ало, добро вече. Добро вече. Добро вече. Благодарам, поздрав. Вака, видете, убавината на демократијата е што секоја личност, посебно, индивидуално, може да се изрази. Така. Може да го пројави своето мислење, својот глас, својата тежба, кон што се залага, што е афирмативно за него, што е позитивно и сите тие нешто. Знаете, ние сите имаме различни вредности и различно ги толкуваме нешто. Еве, господинот Угриновски вели, не сакам во НАТО. Да. Ја мислам дека 70, еве, јас велам 70% од населението во Македонија е за НАТО. Тоа не само воена алијанса, тоа е и мировна алијанса. Тие се стремат кон мир во цел свет, не се стремат само за да некого го раскараат или некого го... Не го гледаат, се нормално и они имаат интереси. Никој не е идеален, нигдека не постои нешто што е совршен. Во секого нешто ќе се најде погрешно. Што се работи за НАТО, тоа го кажав, моето мислење. Второ, за рековте, за изборите биле нерегуларни.
опозицијата ќе излегла, нема да учествува во парламентот. Видете, опозиција е опозиција. Кога е во парламент, кога отсутствува од парламентот, та е вон парламентарна партија. Не е опозиција веќе. Опозиција ќе стане партија која што ќе влезе дополнително во парламентот. Зато постојат закони. Јас колку што знам, мислам, еве вака преку средствата за информирање што ги имам сознанијата, за 6 месеци после давањето на мандатот на одредена личност која што е избрана на парламентарни избори, ако го одбие, значи се бира нов кандидат. Така да, во секој случај ќе се појави опозиција ново парламент. Опозиција не подразбира надвор од парламент. Улична демократија. Видете, улична демократија практикуваше Хитлер, практикуваа комунизм. Немојте така, немој сега не, кажувате. Не. Улична демократија немојте, е класична, мислам, класична алатка на комунизм. А Ганди што бил? Ганди што бил? Мартин Лутер Кинг што бил? Ајде. Практикуваш улична демократија. Ајде ви се молам, немојте така да квалификувате. Протестите, демонстрациите, видете, единствено кој како подразбира е друго прашање, види, не можеме ние да навлегуваме и да толкуваме туѓи подразбирања, не сме во нивните глави. Значи едно, но затоа живееме во демократија. Секој има право својот политички став, ако нема друг простор низ граѓански активности да го изрази на плоштади, по паркови, по улици, и затоа е демократијата по мирен, ненасилен пат да си ги артикулира своите мисли и ставови. Апсолутно, по мирен. Да. Улична демократија не значи дека ќе има насил. Ма не доаѓа во обзир, 21 век сме, луѓе. Па зарем сега уште насилие ќе треба? А што мислите, што прокламира опозицијата? Не знам што прокламираат, меѓутоа тие што беа... Зар не го слушнавте Тито Петковски за што се залага? Не, повелете, кажете ми. На власта. Што вели Петковски? Насилно рушење на власта. Немало друг начин озве насилно рушење на власта. Тоа не е демократија. Епа, за таква изјава се знае која институција е повикана, нели? Апсолутно. Нема насилно повикување, такво нешто е абсурдно. Има инструменти за да ја заштите државноста. Вака, јас од секоја сум бил поборник. Не вреди ниту една идеја да се жртвува ниту еден човек. Тоа е мојот став. Не постои идеја, не постои мисла која е вредна до тој степен да жртвувате еден човечки живот. Мирните демонстрации, мирните протести се дел од демократијата. До господино. Да, повели. Видете, поради ова, бидејќи ве пратам доста долго време, поради вашите позитивни размислувања, ќе речам вака јавно, позитивни размислувања и сега што ги пријавивте, јас ја пратам вашата емисија. Знам, се... Тоа е моето размислување. Сме се слушале често пати. Не се согласувам дека некој има право да биде надреден на другиот. Така е. Разлика колку е да е позитивно неговото размислување. Така е, во право сте. Не би сакал никој утре мене да ме надладе ради тоа што јас различно размислувам од него. Така и треба да биде. Тоа е абсурд, јас, видете, знаете, во конфликт со некоја личност кој ќе влезете, вие влегувате поради тоа што различно размислувате. Так. Не влегувате во конфликт поради тоа. Тоа не значи дека вие треба да му го одземете животот или правото на живење. Да, и да прорешувам, има тука и една друга замка. Замислете сите исто да размислуваме. Сите да сакаме исти работи. Па тогаш би имало многу повеќе војни отколку сега, нели? Така е. Една личност ќе не води сите и сите ќе бидеме Северна Кореја. Ама и сите ќе сакаме едно исто, нели? Така е. Еве, од приватниот живот да појдеме. Кога би сакале сите едно исто, значи тоа би било обшта кланица. Идиотизам. Да. Идиотизам, народски кажано идиотизам. Така е. Јас би го прашал... Повелете. Повелете. Видете, бидејќи сите во Македонија ве почитуваме, и вас и други политичари што се од првиот парламент, така да кажеме. Благодарам. Што е вашето мислење за консензуален председател, што го афирмира, што го така го се залага дури за да го имаме во Македонија.
И кое е вашето размислување за ова што го кажува портпаролот на ДУИ, дека ние сме заедничка на етнички заедници, а не сме граѓанско општество? Тие две прашања само ме интересуваат. Вие како размислувате, вака како интелектуалец? Без разлика, не оставам етничкото пред. Така. Него граѓанството. Добро. Благодарам многу. Благодарам на овој разговор. Поздрав. Повелете, господин Рамадани. Па, не знам кој е страшен питаток, но да имаме... Вие да се произнесете по овие прашања. Сега, кога било најдобро, имаше констатација во времето на Любчо Георгиевски и така натаму. Мислам дека и сам тој признава дека и самиот се коригира во неговите ставови и е... Дури неговите размислувања многу се потрезвени од кога не е премиер, односно од кога не е на власт. Понекогаш добро е да се симнуваат од власта одредени луѓе, за да покасно да размислуваат малку потрезвено и да не остануваат толку долго во тоа што значи влада или власт. Во однос на господјата, коментираше за најкорумпирани се политичари, да, така да, ти ја покажа. Да, тоа е вистина. Мислам дека таа беше анкета, односно студија беше од универзитетски професори и кои веројатно имат доста аргументи, факти кои кажуваат дека е така. И ние треба да направиме нешто повеќе, сепак тој криминал во структурите на власта ќе мора да одговара, затоа што ние создадовме, за жал велам, создадовме систем, дури и нашиот глас, кога ние гласаме, веќе од почеток е корумпиран. Ова што се уцени со купување на гласови, тој глас корумпиран, како што... Трговија. Значи, тука е зачетокот на корумпираноста на власта и на крајот се создават тие кругови корумпирани, кои во институциите добива друга димензија, веќе, организиран криминал. И организираниот криминал е многу штетен за државата, за демократијата, за граѓаните, затоа што сепак тука добиваат одреден круг на луѓе, а граѓаните тоа го платят во секојдневието. Во однос на одредени медиуми, мислам дека тука не е јасно, дека за жал некои мегафони на власта толку претеруваат и нарекувајќи мегафони, место малку да удрат кошница, што би се рекло народски, тие уште веќе се разулавени и заборавија на кодексот и етиката новинарска. Нема да ги спомнам по име, затоа што јавноста ги знае со име и презиме. Добро вечер. Останавме должни за конзезуалниот кандидат. Мислам да го слушаме гледачот. Да. Тоа е по комплексно прашање. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Добро вечер. Гостинот? Добро вечер. Поздрав и до вас. Поздрав и до вас, повелете. Први сакам да му честитам на храброста што јавно вака за продискутира за криминалот во Македонија. Значи, околу темава што е, значи, би сакал чисто за опозиција, значи за постапката на опозиција што ја направи и што се повека за да ги имате и пратеничките имунитет, значи да ги вратите. Так.
етеничките мандати. Мислам дека ова опозицијата трябваше го напрошти на 24 декември, кога брутално и буквално беа претепани по кучиња во парламентот. Мислам дека остапката малку закаснета, меѓутоа се по случај исправна одлука. И втора работа, би сакал цените од ваш гостин да го прашам, доколку во нормална држава беше пред избори обелоденета еден криминал премиерот што беше, дали во таква држава, нормална држава, сакам да кажам, би можеле да се одржат избори? Или требаше да има некаква разлика се тоа? Благодарам за остапеното време, поздрав и пријатна вечер. Благодарам и на вашиот допринос, поздрав. Благодарам. Во однос на консензуалниот председател, мислам дека пристапот беше погрешен, инаку за Република Македонија консензуален председател без претерување би бил добар председател, но да бараш консензуален председател само од партнерот со кој си во коалиција, так, и тој консензуален да го бараш од премиерот Никола Груевски, во кој си во владата, мислам дека тоа дури од почеток, секој кој знаеше да размислува со својата глава, мислам дека беше погрешен и пристапот, и начинот како тоа понатаму се објаснуваше. И можеше господинот Али Амети да се повлекува од таа идеја кога веќе се појави таков кандидат кој ги исполнуваше токму тие критериуми за консензуален кандидат, како што беше господинот Пендаровски. И ќе имавме сосема друга ситуација и идејата тогаш ќе беше и поприфатена и најверојатно ќе добиваше многу комплименти за еден таков став, односно за еден таков политички став. А во однос на на криминалот, да. Мислам дека во нормална држава, нормална земја, да имаше, прво требаше да се расветли кажаниот. Добро вечер, бидете на линија за кратко. И тогаш да се продолжише понатаму со изборите, односно со изборниот процес. Сега толку голема афера која не можеше да се потврди, а имаше механизам, дури со вклучување на странска технологија и експерти, за 24 сата да се знае што е што и во таков случај мислам дека ќе имавме и сосема друг тек на изборите, односно ќе имавме сосема други резултати, но за жал до тоа. Така, добро вечер. Добро вечер. Повелете. Поздравам господин Рамадани. Много искрен во изјавите, меѓутоа сакав истовремено да го прашам зашто Ахмети во времето кога требаше да се бие председател јавно каже дека нема да го гласат овој господинот Ивановски. И покрај тоа за време на изборите го гласава така да направи еден смут, една нечесна игра. Тоа нема е во ред. А сега сака да везе во владата. Стварно нема смисла. Друго сака да ја прашам господин Рамадани. Да, поведе. Министерот за надворешни работи беше сега во САПТИ врска со учеството наше во НАТО и во Европската Унија. Он се согласи со некои изјави тама на некои американски политичари. Јас сакам сега да ве прашам ова. Дали нашите војници кои се во НАТО,
по случај да ескалира ситуацијата во Украина, ќе одат во Русија. Кој га таму ќе против Русите ќе ратуваме? Дали то е можно? Сакам да ве да праша вас. Така, добро. Односно, трета работа. Прво... Навод криминалот света во Македонија. Така? Прво и прво, кажете ми, шоферот на Сржен Керв однесе поку пари, 750 евра, каде отидоа тие пари? И знае ли некој? Каже ли некој каде отидоа тие пари, кој ги користи? Дали за кампањите на ВМРО? Па сигурно. Си предпоставувам дека е то така. Или Илија Димовски сега за време на зборите плаке во кеш, чии пари плаке, он татка му парите? Како е, кој е то, не ли е криминал? Шо значи тоа? Ги подкупуваме за ситки пари. Па тие хиляду и нешто, 100 000 гласа што ги доби Иванов, тоа се све од службениците во одредени овај, обштири кај што владеат градоначалниците на ВМРО и администрацијата. 150 000 има административци. Уцените сите. Јас имам моји луѓе тамо кои што дословно ми каже дека бетно уцените, не ваме мрдање. Јас ще ки седиме дома. Господин Рамадани, да, што овај се натворили моментот за Груевски за 1,5 милијарда евра, што превзема јавниот правобранител, односто јавниот обвинител, ништо. И никој ништо не превзима и не знам кој тоа може да го спречи. Нема сила. А правдата е тамо кај што е и парата. Затоа сакам 62 претеника да може и багарето да добие легитимитет. Двата прста многу значи. Ви благодарам. Благодарам, поздрав. Во однос на тоа дека албанците не гласа и се очекуваше дека ќе гласат за мнозинството на албанците, за господинот Пендаровски, мислам од мој аспект гледано дека тоа беше една грешка и нормално тие што беа под тие партиски стеги или политички во тој повик одговорија на тој повик и меѓутоа во исто време се најдоа во контрадикторно со челниците на партијата затоа што токму тие што рекоа дека не би сакале уште еден мандат да биде актуелниот председател кој е веќе сега председател со постапките понатаму, со негласање на другиот кандидат, помогна и да се надмине, односно да се постигне цензусот и да се бира токму тој кандидат, односно председател, за кој изјавата оддамна беше дека не биле. Така што тоа се контрадикторности кои јас себе како не ги прифаќам. А во однос на врзувањето, да речеме, НАТО, во другата страна, криминалот и така натаму, мислам дека не сум јас од тие најхрабрите што ги кажувам работите дека има криминал, затоа што при секое среќавање со луѓе, секој не втор, скоро секој во еден пријателски муабет, дури и од било која политичка партија да е, ако падне разговорот за криминал, тука се сложуваат, мислам, обичните гласачи, односно обичните граѓани, дека криминалот го има. Дали некој се согласува до одреден степен на криминал, мито, корупција, организиран криминал и така надаво, мислам дека тоа го има. Имаме една друга ситуација која е индикативна и зошто се
победува на избори ако се оди од позиција на власт. Затоа што најдобро и најубаво лагата се пакетира, значи во вистина, користејќи ја и технологијата на пропагандата и маркетингот. Верувате ми, за двата автопати, дури кај мене почна да го почувствувам, толку тоа префинато беше изложено, кажано, како да обичниот граѓанин се чувствуваше дека веќе се вози по тој автопат. Значи, така се, значи, тој маркетинг сега има нормално експерти, луѓе кои се плаќат со големи пари да направат таков маркетинг, за да ти веруваш во дизајнираната лага и обично во таа дизајнирана лага, некој ќе се пати на дизајнираната лага, ќе гласа, другиот уцена, третиот ќе биде корумпиран, односно со купување, односно продавање на гласот. И ако се собира сето тоа, значи имаме една ситуација која е доста лоша за нашата држава, но сепак треба да се бара излези. Мислам дека правдата полека, али сигурно. Ќе дојде. Добро вечер. Вечер. Погледнете. За Иванство доби и доби гласовите од ДПА и од ГРОВ. И тоа се знае дека Тачи беше после изборите во првиот круг, кога заврши првиот круг, Тачи беше со Сашо Мијалко и со Груевски там и ги доби изборите. А дуи дела гласано за председател. Добро, добро. Тоа е ваше видување, добро. Не, да не бидеме сватени погрешно. Јас неколку пати сум го кажал моето мислење. Немаме, обично кога ги кажувам мислењата, немам против лично никој, против никој. На крај краева, јас овие 5 години бе во комисија за помилување, комисија која е во кабинетот на председателот Иванов. Но, сепак, моето убедување, моето мислење, искажано јавно, беше дека, дури ако беше добар господинот Иванов како председател, не беше толку добар за да добие 2 мандата. Так. Мислам дека ова е најлесната, најблагата квалификација за еден човек кој води институција председател. Нормално дека ние ќе го почитуваме како председател, затоа што институцијата председател треба да се почитува, но имавме шанса, односно кандидат, кој е, може би ќе беше подобро да биде председател за тие работи што ги кажав во почетокот на емисијата. Затоа што самиот факт, кога победата на еден начин се славеше и кога излезе на говорница господинот Иванов и рече благодарам, односно фала Никола што ме предложи за председател. Човек кој малку размислува, мислам, интелектуално, па не мора да биде и многу голем интелектуалец, размислува дека ако председателот толку се заблагодарува од председател на една партија дека го предложил да биде кандидат за председател, тоа веќе априори се доаѓа до размислување дека институцијата председател толку ќе биде зависна што дури во одредени моменти треба да се абстрахира. Така е, да. Добро вечер. Добро вечер. Би го замолил гостинот само да ми одговори на прашањето што го постави Прејска.
Da li ja podrazbiram Makedonija kako etnička država, na etničkoj zajednici, ili kako proštevajte, krajevska država? Proštevajte. Tako, tako. Pa, izostana da mi go kaže, blagodar. Pozdrav. Со Охридскиот рамковен договор ние имаме една комбинација. Мислам, толку е работено на тој рамковен договор и со експерти од надвор, за да се добие еден договор во тоа што значи да се најдат елементи кои те носат на размислување дека врз етникум е поставена државата, меѓутоа не е маргинализиран, односно не е отстранет и граѓанскиот концепт. Така што имаме еден хибрид или една комбинација граѓански концепт со етнички, со тоа што добро се напишени правилата како да се функционира во Република Македонија и врз основа на граѓанскиот концепт, затоа што самиот факт дека Република Македонија е унитарна држава, тоа значи дека во унитарна држава граѓанскиот концепт има почва, има тло. Простор, има тло за да се развие како тако. И тој граѓански концепт добива после елементи на етникуми, со тоа што во делот на тие карактеристики културни, јазични, символи и така натаму. Меѓутоа, сепак, основата е граѓанскиот концепт, а врз граѓанскиот концепт, пошто сме мултиетничко општество, се разбира дека доаѓа до израз и обележијата на етникумите. Односно, така, на заедниците, етничките заедници, како се во уставот. И да не останеме должни, еден од гледачите праша, дали постои опасност од дислоцирање на македонските мировни сили, кои преку НАТО се во Афганистан, да преминат во Русија. Јас не верувам у тоа, бидејќи секоја мисија има своја... Со секоја мисија си има своја концепт и своја карактеристика. Да, и свој мандат. Да речеме, мисиите кои се во Афганистан имат концепт, значи под ИСАФ ставени, таму учествуваат не само земји кои се во НАТО, туку учествуваат и земји со војници кои се аспиранти за НАТО, па дури и земји кои не се ни аспиранти за НАТО, затоа што помагат со или со технологија, или со медицински капацитети и така натаму. Во Украина, прво, сум убеден, многу сум убеден дека нема да интервенира НАТО. Мислам, воена интервенција нема да има. Второ, ќе доминира дипломатијата, односно политичките, дипломатските методи. Дури мислам дека денеска и од министерот за надворешни работи на Германија, која на еден начин во однос на Русија, Украина, најодговорна е. И мислам дека нивното мислење, нивните ставови, што се однесува до европските земји, ќе биде најмеродавна, ќе бидат најмеродавни, а во однос на НАТО исто така, затоа што знаеме дека ако во Европа е Германија прва сила, да речеме, тие се во одлични корелација со Соединените Американски држави, кои влијателни се и во НАТО. И така што во НАТО не верувам дека може да се донесе некоја одлука да се интервенира воено, но ќе се оди на тоа по-агресивна дипломатија, со сите други мерки, санкции и така натаму, и ќе профункционира најверојатно НАТО Советот, кој е НАТО, Советот НАТО-Русија,
Затоа што тие кои не знаат, иако мислам дека знаат, знаеме ние дека и самата Русија во седиштето на НАТО има свој амбасадор, има така, да. Свој аташеја и така натаму, и таму посебно тело функционира која се вика Совет на НАТО-Русија Совет. И најверојатно тука ќе се интензивираат разговори кои дипломатски, велам, може би ќе имаме некоја поагресивна дипломатија, но дури очекувам овие денови да се сретнат Обама и Путин и да се најде некакво решение која исклучува Воена интервенција. Па да, ако се земе во предвид и оно што го кажа Бжежински, порака до украинците, ваш спас е герилска војна со русите, тоа јасно покажува дека, а тоа е на некој начин, нели, карактеристика на надворешната американска политика, барем во таа геополитика, Бжежински се уште важи како Па, обично во Соединените Американски држави има неколку личности, односно паметни луѓе кои се и аналитичари, а кои со деценија се сметат како претходница на постапките на американската администрација. Така. Така што мислам дека тоа ќе биде и текот на постапките понатаму, и американската администрација сепак има капацитет да се најде во одредени ситуации дури заеднички со руската администрација, односно Путин, председателот Нивен Путин, да изнајдат некакво решение. Дали ќе се оди во некоја поширока автономија за тие енклави или региони во Украина? Во тоа што значи систем на локална самоуправа подецентрализирана, а најверојатно ќе треба малку и да се дисциплинираат, по мене, и оваа власт која дојде во ненормални состојби, која ќе биде послушна во тоа што значи практицирање на власта врз демократски основи и врз некоја толеранција кон другите. Господин Рамадани, измина 2 часа и 5 минути веќе. Благодарам што вечера бевте гостин. Благодарам и јас, колку успеавме, се потрудивме. Да, се потрудивме и мислам дека успеавме. Гледачите упорно дзвонеа, но тоа е капацитетот што може емисијава да дозволи. Во иднина, ако имаме повеќе простор, ќе има и поголема можност и простор за Јас само се извинувам, да, може би не можев на сите да одговорам на прашањата, но како и да е во некоја наредна емисија. Така. Благодарам уште еднаш, поштувани гледачи, тоа беше се за вечерва, а ние се гледаме во сабота со нов гостин и со нови теми. Поздрав!